До крајот на годинава да се предаде новата театарска зграда на театарот Џинот е рокот кој Министерката за култура се надева дека изведувачите ќе го испочитуваат. Тогаш од Министерството за култура очекуваат да биде направен технички преглед пред да се започне со подготовки на представи во театарот. Интензивно се работи на голем број на фази, значи во делот на изградбата. Ние ќе се потрудиме, значи до крајот на годината, мислам све што е до нас е завршено и во делот на тендерски процедури, избор на фирми и така натака, ќе се потрудиме да секој си го испочитува рокот и негде на крајот на годината да можеме да го предадеме, но потоа морам да кажам следува фаза на тестирање на сцената, на сценската технологија, тоа е доста сложено и многу значено бидејќи знаете како тоа е огромна одговорност да без атестирање и добивање, значи на целокупните сертификати, а во делот на сценската технологија да не можете да ги пуштите актерите да играат на една таква сцена додека сето тоа не биде потврдено околу функционирање. По тестирањето на сцената и целосната опрема, која се очекува да биде од највисок ранг, ќе започнат и подготовките за свеченото отворање на театарот. Кога ќе започнат овие подготовки, од Министерството и театарот ќе информираат јавноста која представа ќе биде премиерно изведена на новата сцена. Пролетва беше најавено прво предавање на театарот за месец септември и прва представа до крајот на годинава, а претходно рокот беше и неколку пати пролонгиран. Темелите на новата театарска зграда беа поставени во месец мај 2008 година. Ушното одделение во Велешката болница просторно се обедини со очното. Пациентите со ушни и очни заболувања ќе бидат хоспитализирани во десното крило, кое досега го користеше само очното одделение. Левата страна пак ќе биде наменета за потребите на администрацијата. Ваквата состојба е тотално неприфатлива за началничката на ушното одделение доктор Миријана Смилева. Јас не можам на сето ова да направам оперативен план бара од мен. Јас не можам да направам оперативен план, бидејќи како може таму, денес кај ќе оперираме, да речеме, синус, или ќе оперираме крајници утре, или било што, па другиот ден ќе оперираат катаракти, ќе ставаат леки очните колеги. Едно тоа. Друго, голем регион збринуваме, каде во 6 кревета сите тие луѓе ќе лежат. Јас не можам да сватам тука. Можда има периоди кога нема пациенти, ама има периоди кога е како епидемија на епистакси, епидемија има на парези. Немам решение. Директорот на Велешката болница вели дека очното и ушното одделение со години наназад исполнувале само 20% од вкупниот капацитет за хоспитализирање на пациенти. Што се однесува до операционата сала, тој вели дека ушните лекари ќе имаат можност операциите да ги вршат и на хирургија. Досегашната сала немала ниту апарат за анестезија, па Василев смета дека е недозволиво во 21. век како анестетик се уште да се користи етер. За да се вадат крајниците со обшта анестезија, кога се става тубус на детето и се вадат крајниците така како што работат на клиниката за уво, нос и грло, двајцата специјалисти требаше да одат на едукација. Меѓутоа, до ден денешен, ниту едниот, нити другиот отидува на едукација. 90% од операциите на одделението за уво, нос и грло е вадење на крајници кај децата. Значи треба да одат да научат како се прави тоа. Ќе дојде доктор за првите неколку вадења на крајници, после тоа они сами ќе си работат и ќе немаме никаков проблем. Значи проблемот е у тоа, они до сега работеа со етер. Со етер никој не работи. Со етер работеле во Втората светска војна. И може би сега некаде во Африка. Меѓу другото, доктор Василев вели дека просторното обединување и резултат на барањето од страна на министерот Тодоров при неговата посета во рамки на Кајзен проектот минатата година. Ке добија ли Велес конечно кат на гаража следната година? Нацрт програмата за градежно земјиште, која пред советниците ќе се најде на следната седница, го предвидува реализирањето на овој проект. Градоначалникот Шадиев вели дека во градот мора да се реши проблемот со недостаток на паркинг места. Апсолутно. Апсолутно. Меѓутоа треба да бидеме да знаеме дека треба ние да си донесеме да изменеме измена на ГУП-от на тој дел, веќе ГУП-от се работи и да придеме кој ќе биде сцртано ГУП-от, после ќе се биде внесена при јавните расправи, ќе биде внесена и во деталниот урбанистички план на градот, потоа ќе може да се призмата дали ќе биде јавно приватно партнерство, дали општината Велес. Тој сегмент мора да го решиме. Ние го ветевме тоа,
ќе влезе во губ, тоа е постапка, време треба, меѓутоа ќе решиме. Во нацрт програмата за уредување на градежно земјиште, надлежните предвиделе 3 милиони 500 000 денари за изградба на паркинг простор. Уште 200 000 денари пак се предвидени за уредување на паркинг простори. Инаку опозицијата во Советот неколкупати досега реагираше дека власта не ги исполнила ветувањата кои ги даде уште во 2011-тата. Советниците, предводени од СДСМ, најавија дека доколку се најде во програмата за следната година, ќе поддржат идејата за изградба на катна гаража. Трошоците за живот во септември бележат пораст. Мерени преку цените на стоките и услугите за лична потрошувачка, во септември оваа година во однос на претходниот месец, трошоците за живот се зголемени за 0,2%, додека во однос на истиот период лани, порастот е за 1,6%, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Анализирано по главни групи, во септември оваа година во однос на претходниот месец, пораст на индексите е забележан во групите здравие за 6,4%, домување, вода, електрика, гас и други горива за 1,2%, транспорт за 0,9%, рекреација и култура за 0,7%, алкохолни пијалаци, тутуни облека и обувки за 0,4%, останати стоки и услуги за 0,3%, комуникација, ресторани и хотели за 0,1%. Додека пак намалување на индексите на трошоците на живот е забележено во групите мебел по кукинина и одржување на по кукинина за 0,8% и храни без алкохолни пијалаци за 0,7%. Според статистичките податоци, на исто ниво од претходниот месец остана индексот на групата образование. Аукција со 20 уметнички дела од 17 автори за продолжување на проектот за патронажни посети на лицата со пречки во развојот. По 6-месечното спроведување на проектот во Велес и Джашка, Сдруженијето на лица со церебрална парализа одлучи на овој начин да собере средства за да го продолжи овој сервис. А сметам дека за еден ваков проект на вистина е вредно да се даде уште малце временски период, се со цел значи да ги запознаеме можеби Министерството за труд и социјална политика, локалните власти овдека во нашиот град и во општината Чашка и да дадат поддршка на вакво нешто заради тоа што сепак се работи значи за нашите граѓани, за нашите соседи, за нашите браќа и сестри на кои што навистина треба да им помогнеме. Подршка на аукцијата на слики кој ќе се одржи во понеделник во ликовниот салон со почеток во 18 часот пристигне и од првата дама Маја Иванова, а се очекува присуство и на министерите за култура и труд и социјална политика. Сдруженијето се надева дека како институциите, така и сите хумани граѓани ќе дојдат и ќе лицитираат за некои од понудените дела. Секоја слика има своја почетна цена. Ова го направивме од причина што многу често се случува на ваквите аукции делата кои што навистина имаат поголема вредност да бидат обезвредени, да бидат купени за многу ниски цени. Се водев од тоа дека не би сакала да го девалвирам трудот на уметниците кои што го вложиле за да го направат своето дело, така да секоја цена на сликата е во корелација или договор со уметникот по негова собствена проценка, значи колку вреди неговото дело, па затоа имаат почетни цени, од таа почетна цена нагоре ќе може да се лицитира за секое дело. Аукцијата ќе има и забавен дел, на кој ќе настапи свинг составот Летички пекинезири.
Од месец април до крајот на месец септември, проектот за грижа на лица со попрачености во домашни услови се реализираше со средства од програмата Civica Mobilitas, имплементирана од ЦИРА и финансиски поддржана од Швајцарската агенција за развој и соработка. Во рамките на проектот Кич да, сте или не, се реализираше изложбата на реномираниот уметник од Македонија Александар Станковски. Станува збор за слики на кои се представени околу 20 голи и женски тела. Со ова изложба авторот го обкружува циклусот на нудизми. Техниката во која авторот ги изработил овие слики е масло на платно. Изложбата во ликовниот салон ќе биде отворена 10 дена. Тука го третира значи женското тело, односно она еротското што е, а што е што представува во суштина она што за секој творец представува еден енергетски извор, значи на творечката енергија на секој автор. Значи еросот е темел на творечкото движење на еден автор. Што би било друго карактеристично, тоа е еден лавиринт. Тоа е лавиринт, вие едноставно не можете него да го дефинирате, тоа е дифузен. Според ликовниот критичар Конча Пиркоска, Станковски е еден од најдобрите уметници во Македонија. За него вели дека е автор кој може во било која техника да представи одреден обштествен период. Александар Станковски е постмодерен автор кој всушност прв го вовел постмодернизмот во Македонија. Постмодерен автор кој што прв го воведе постмодернизмот во Македонија, значи и кој што го третира проблемот значи на иронијата, на сарказмот, на пародијата, на хуморот, на политичката деструкција и деконструкција, значи се она што е актуелно не само на локално рамниште, туку и на светско рамниште, значи. Станковски има богата уметничка историја, има направено голем број на изложби од одреден период, како што се класицизмот, неокласицизмот, па се до она што денеска е актуелно. Третира различни жанрови и различни стилски и концепцијски третмани во своите дела. Инаку Станковски е роден во Кичево во 1959 година, а во 1985 година дипломирал на Факултетот за ликовна уметност во Скопје.